Добро вечер и благослов Божи до сите слушатели кои што ќе слушаат емисијата Гласот на вистината. Ја ви посакувам една убава и благословена вечер, се разбира, со Божја помош, така да верувам длабоко дека и оваа емисија Господ ќе биде меѓу нас и Тој ќе биде кој што ќе не води и ќе ни зборува, се разбира, преку Духот Свети. Затоа што волјата на Господа е точно тој да биде меѓу нас, да биде всушност со својот народ. И затоа Библијата зборува и беше најавено ова доаѓање на Месијата. Преку пророците, самиот Бог се објавуваше дека тој ќе дојде на овој свет, всушност дека тој ќе се утелотвори, ќе стане човек и ќе живее меѓу луѓето. Зошто? Затоа што Бог сакаше да биде меѓу својот народ. Библијата ни зборува дека точно Бог дојде меѓу својот народ. Иако народот не го препозна, но тој живееше меѓу својот народ. Денеска Господ сака исто така таа желба која што Господ ја има уште од почетокот на создавањето на светот, да Бог биде меѓу својот народ, да Бог биде со својот народ. Се уште таа желба ја има Господ да биде меѓу својот народ. И всушност, кога ќе го читаме Словото Господово, Библијата ни открива дека Бог ни дал едно такво ветување, дека ќе биде со нас до свршетокот на светот. Исус ни зборува за овие нешта. Евангелијстите Матеј, Марко, Лука и Јован, па дури и подоцна посланијата зборуваат дека Бог е меѓу својот народ и дека волјата Божја беше Бог да биде меѓу својот народ. И затоа се случи ова Божјо раѓање пред 2000 години, уникатно раѓање, затоа што Бог сака да биде меѓу својот народ. Почитувани слушатели, Божјата порака е до нас денес, дека Бог сака да биде со секого еден од нас. Псалмистот Давид вели да слезам дури во долината на смртната сенка. Нема да се исплашам од злото, зашто Господе, Ти си со мене. Бог сака да биде со нас и Тој сака да биде центарот на нашето внимание. Всушност Бог сака да биде приоритет во твојот и во мојот живот. И Тој сака да го креира. Тој сака да го води твојот и мојот живот. И затоа реков, се случи ова Божјо раѓање пред многу илјади години, всушност некаде пред 2000 години. Затоа што реков дека Бог сакаше да биде меѓу својот народ. И таа желба на Бог, која беше од почетокот, дон денеска е истата желба, непроменлива. Зошто? Затоа што Бог не е променлив. Тој не се променува. Тој е надвор од времето и просторот. Прво, второ, тој не е човек па да се предомисли. Библијата вели дека зборот Божи е да и не. И тој не се предомислува. И затоа велам дека намерата Божја на Бог беше да тој биде меѓу својот народ. Тој да биде светлина во нивниот живот и тој да го води нивниот живот. Исус вели дека тој е светлината на овој свет. И сите оние кои што го следат Исусовиот пат се деца на светлината или деца на вистината. Така да, навистина, имаме едно убаво благословено време со Господа и верувајте ми, почитувани, не само ова време кој што можеме да го имаме заедно, туку Бог сака активно 24/7 да го имаме тоа заедништво со Него. Да Бог го води нашиот живот, да Бог не управува, да Бог не води. И тоа треба да биде нашата молитва, нашето барање до Бога. Ако го читаме Стариот Завет, ќе видиме колку многу клучно и колку многу важно било Бог да биде со тој народ. Израел бил Божјиот народ и Бог секогаш сакал и неговата волја била да Бог биде со својот народ. И затоа Господ го повикува својот народ
од Египет, за да може тој да го управува и тој да биде со нив. И не само тоа, туку и да го внеси во хананската земја, земја во која течеше мед и млеко. Ако ја читаме Библијата, ќе видиме и тоа дали стварно беше потребен еден ваков чекор. Бог да дојде во личноста на Исуса Христа. Всушност, Бог да се утелотвори или да се случи тоа Божјо раѓање, кое што беше најавено преку пророците. Ние можеби во една од наредните емисии ќе зборуваме, а што ако Бог не дојдеше на овој свет, не се утелотвореше? Прво единствено, она што го зачнавме на оваа емисија, немаше да биде со својот народ. И тоа зборуваме во тој физички облик. Не во тој духовен облик, туку во тој физички облик. Бог дојде, беше меѓу својот народ, ја плати цената за сите нас. Место ние, тој ја плати цената. Го плати мојот и твојот грев. За да сега имаме навистина преку Исуса Христа живот вечен. Но зошто? Прашањето е зошто Бог направи еден ваков чекор. Ќе видиме неколку работи кои што Библијата нели ни ги зборува. Изборуваме секоја емисија од таа реална гледна точка. Прво, кој можеше да го откупи човекот? Едно клучно и многу важно прашање. Кој може да го откупи човекот? Кој може да ја плати цената за човекот? И кој ќе го врати човекот во таа прва битна состојба? Всушност, Библијата зборува за совршенството на Адам. Потоа, кој ќе понуди или ќе понудеше излез од гревот? Кој ќе посредуваше за човекот, ако не Христос, јагнето Божјо? Потоа, кој ќе ги земеше клучовите на пеколот и смртта, ако не Христос, кој вели, еве жив сум за сите векови и ги имам клучовите на адо и смртта? Кој ќе го поразеше ѓаволот, клеветникот, оној кој што постојано не клевети, оној кој што е татко на лагата? И крајно, кој ќе ни обезбедеше живот вечен, ако не се случеше всушност тоа Божјо раѓање пред 2000 години? Клучни, многу важни точки во кои што можеме и тоа како да ги видиме. Кој може да го откупи човекот? Кој ќе ја платеше цената на човекот? Кој ќе го вратеше човекот во таа првобитна позиција? Кој ќе понудеше излез од гревот? Кој ќе посредуваше за човекот? Кој ќе ги земеше клучовите на пеколот и на смртта? Кој ќе го поразеше ѓаволот и кој ќе ни обезбедеше живот вечен, ако не се случеше ова Божјо раѓање пред 2000 години? Затоа треба да му благодариме секојдневно на Бог за еден ваков чекор, кој Бог одлучи да се симне од небото. Всушност, Библијата вели, кога Бог се симна од небото, тој го симна небото и го донесе на земјата. Своето царство, всушност Бог го симна од небото и го донесе на земјата. Затоа што каде е царот, таму е неговиот или неговото царство. Така да навистина ние треба да бидеме огромно благословени, затоа што Бог навистина одлучил или се одлучил на еден ваков чекор. Кога зборуваме за Христовото раѓање, многу работи можеме да ги разгледаме како во Стариот, така во Новиот Завет, и ќе видиме дека многу работи всушност се поврзани со тоа Христово доаѓање на овој свет. Но кога зборуваме за Христовото доаѓање или за Христовото раѓање или раѓањето на Месијата кое беше најавено, која е денеска пораката за сите нас? Кога ќе го читаме, реков, Словото Господово, ќе видиме дека постојат толку многу пораки, но еве јас сакам да искористам една од пораките која е денеска за сите нас. Ќе отвориме во книгата Откровение, 3 глава, и ќе го прочитаме 20 стих. Еве што Господ ни зборува ова вечер на сите нас. Во овој модерен,
21 век. Тој вели вака: ете, стојам пред вратата и чукам. Ако некој го чуе гласот мој и ја отвори вратата, ќе влезам кај него и ќе вечерам со него, а и тој со мене. Ова е Божјата отворена врата за сите нас. Всушност, Бог сака да дојди и да се всели во нашиот живот. Тој постојано чука во вашето срце. Тој постојано чука во моето срце. Дали сме спремни оваа вечер да го примиме Спасителот во нашиот живот? Дали сме спремни да му дозволиме да тој дојди и да живе во нас? Дали сме спремни да му го дадеме нашиот живот, да тој управува со нашиот живот? Тоа е војата Божја. Тој да биде со нас до свршетокот на светот. Тој да го води нашиот живот. И затоа се случи пред 2000 години ова Божјо раѓање за сите нас. Ако се уште го немаш отворено твоето срце и го немаш подадено твојот живот на Создателот на овој свет, ова вечер е таа можност. Размисли. Може би утре нема да имаш време да направиш еден ваков чекор. Бог сега ти нуди време, ти дава време да направиш еден ваков чекор, и тоа чекор во вера, да го поканиш Создателот на небото и земјата, Спасителот на твојата душа и на мојата душа, да дојди во нашиот живот и тој да го управува нашиот живот. Верувајте ми, кога Бог би го управувал нашиот живот и сечи живот, многу нешта ќе бидат поинакви денеска во светот. Затоа, имајте една убава благословена вечер. Господ нека биде со сите вас. И се разбира, се слушаме до наредната емисијата насловена како Глас на вистината. Пријатна вечер и Господ со вас. Имајте мирен сон. Пријатно.